Да се биде или не е императивот кој пред себе си го поставуваат сите во ЖФК Кочани пред саботниот дуел против лидерот на табелата Драгон од Скопје. Атмосферата се загрева до усвитеност. Овој дуел не е издвоен сам за себе. На него му предходат фудбалски и нефудбалски игри од првиот натпревар кој се играше во Скопје. Таму судиите кои на домакинките им допуштија груба игра, а црвени картони им покажуваа на гостинките, во голема мера му кумуваа на конечниот резултат од 4:2. Но тоа беше во Скопје. Во Кочани ќе се пее друга песна. Овој пат на градскиот стадион шампионките од Кочани на Оризот нема да бидат ниту изненадени од грубата игра, ниту оштетени. Ке играат со глава, со срце и со мотив повеќе, за да го надиграат и победат противникот кој многу ги задолжи. Освен тоа, Кочани пролетва е заселен со изворедната Анета Георгиева Роки и срабинката Катарина Петровик, која е класа од фудбалер. Спремни за фудбалска битка се и Дитка Салихи, Милеска, Спировска и Митревска, заедно со сите други. Инаку Драгон има 3 бода предност пред саботното дерби и 2 гола позитива од меѓусебната средба. Но сето тоа може да се достигне и надмине на само еден натпревар со само една убедлива победа. А таа треба да се случи токму на 28 март во сабота, точно.